Почитувани претставници на медиумите, денес со потпишувањето на договорот со БМЦ, портфолиото на странски инвестиции во нашата држава го збогатуваме и зголемуваме со нова инвестиција во фабрика за производство на батерии. Со реализацијата на инвестиции од 65 милиони евра, која ќе отвори 755 нови работни места и ќе креираат дополнителни можности за вработување на нашите сограѓани. Тие ќе создадат шанса за унапредување и развој на нивните знаења, вештини и компетенции. Со проектирањето на годишниот извоз од над 360 милиони евра, новата фабрика на БМЦ ќе значи директна придобивка за извозните способности на Република Северна Македонија и подобрување на трговскиот баланс, но и директно учество во градењето на долгорочни и одржливи основи за економски раст и развој. БМЦ е компанија која произведува батерии и имплементира батериски системи во сектори кои во услови на интензивирана глобална транзиција кон зелена економија добиваат сѐ понагласена пазарна вредност и можности за успех. БМЦ е синоним за технолошки напредна компанија со високо ниво на одржливост и пазарен потенцијал. Ова е доказ дека приближувањето на вредностниот ланец на производството, на крајното производство во Европа, која што нашата земја ја промовираше веќе 3 години, полека почнува да дава резултати. И ова е инвестиција, само уште едно камче во мозаикот на исклучително добрите економски односи помеѓу Германија и Северна Македонија, која ќе има позитивни импликации за понатамошните билатерални односи. Благодарам. Потпишавме договор за нова инвестиција од германската компанија БМЗ во износ од близу 65 милиони евра. Со овој договор во изминативе 2,5 години стигнуваме до некоја бројка од 950 милиони евра на постигнати нови договори за инвестиции, кои што е доста респектабилна, имајќи предвид дека фактички се удвојува она ниво на инвестиции кои што го имавме во претходната декада. Меѓутоа, она што е посебно важно е тоа што со оваа инвестиција и со предвидениот број на работни места кои што веќе се реализира, тоа се 750, целиот овој сет на нови договори предвидува зголемување на, односно отворање на близу 12,5 илјади нови работни места, кои што, како што споменав, веќе се реализираат. Само изминатата година имавме некаде над 2000 нови работни места креирани во рамки на компаниите во зоните. Посебна, една од целите кои што ги поставивме на почетокот на мандатот беше секако и да работиме нормално на бенефитот кој што е непосредната придобивка за самите граѓани. И она што можам да го кажам од потпишувањето на денешниот договор и од проекциите што ги добивме од самата компанија, дека зборуваме за навистина добар надомест кој што нашите вработени ќе го примат, нашите сограѓани ќе го добиваат во самата компанија. Значи, согласно проекциите кои што ги добивме, просечната бруто плата се очекува да достигне некаде до 1200 евра месечно. Дополнително сакам да истакнам дека компанијата БМЗ станува прва компанија која што формално во својот деловен план се обврза да обезбеди поддршка за програмите кои што дирекцијата и владата ги развиваат и веќе ги пилотираат во изминативе неколку месеци во делот на развој на вештините кај младите луѓе, поддршка на таленти и така натаму, така што се надевам дека примерот на БМЗ ќе го следат сите останати и постојни инвеститори во државата, меѓутоа и новите со кои што наскоро очекуваме да потпишеме нови договори.